Согласно член 38 од статутот на Општина Битола, службен гласник на Општина Битола број 10/2005, свикувам седница на Комисијата за економски развој на Советот на Општина Битола на 5.11.2024 година, вторник, во 11 часот, со предлог на следниот дневен ред. Точка 1. Програма за измена и дополнување на Програмата за економски развој на Општина Битола за 2024 година. Кој е за овој предложен дневен ред? 3 за, едногласно. Благодарам, имаме представник од Општина Битола, Венцо Шишкин. Повелете, изјаснете се за точката. Благодарам. Значи, согласно програмата што носиме во декември за 2000, е донесена за декември 2000, во декември 2023, а се однесува на 24-та, и планот за јавни набавки што во кој е сместена и програмата за економски развој, нашата програма изработува техничка документација и обезбедува одобренија за град. Овој период во октомври е еден од нај, да речем, битните периоди, затоа што сме пред донесување на нова програма и веќе имаме голем број од постапките за јавни набавки завршени или веќе склучени договори или веќе обезбедено одобрение за градба, така да имаме еден целосен преглед што во моментот е завршено и што ќе ни од кои ставки ќе ни останат или од кои ставки ќе треба да дополниме одредени средства. Списокот е поголем. Јас можам и секоја, ако сакате, мислам, ако се служувате, сите една по една да ги прочитам, сите детално се објаснети. Ако не, може, ако треба, на... дали се согласува комисијата? Ако се согласува една по една, сите ги читам, во ред. Ако не... Членовите имате... на комисијата, дали се согласувате? Добро. Добро. Значи, се прави измена во прилог 1, подреден број 3. За ставката собраќани проекти низ улици во Битола, измена траен режим, траен и времен режим на собраќај, смирување на собраќај, осветлени пешачки премини пред улишта, училишта. Ова, по ова ставка се намалува за 200.000 денари, а според анализата на досега нарачаните и изработени проекти. Реден број 4. Изработка на рампи за пристапи до основни училишта, основни и средни училишта и други институции се намалува за 48.675 според досегашните информации за барање и потреби доставени до моделинијата за економски развој. Реден број 10, поврзување на горно ризари со Крклино во должина 1100 метри, намалување за целата сума 111.571. Овие средства се ослободуваат целосно бидејќи ова улица е поврзана со проширувањето на ГУП-от во овој дел од градот, така да во овој период се уште ГУП-от не е изработен и не можеме да ги чуваме овие средства, така да ги ослободуваме во целост. Реден број 11. Нова програма за урбана опрема, заедно со проектна документација за изведба. Намалување за 187.216, согласно спроведената јавна набавка, исклучување на договор за изработка на новата програма. Реден број 14. Проектна документација за местна заедница со намалување од 69.736 денари, согласно проведена јавна набавка, исклучен договор за местна заедница во Кременица и местна заедница во село Крклин. Реден број 16, потпорни зидови во река Драгор, намалување за 100.000, досега немаше потреба од ваква интервенција. Реден број 17, основни собраќани проекти по собраќаната студија за Централно градско подрече трета фаза, сите средства 250.000 се пренамениваат, бидејќи започната изработка на собраќајна студија за потребите на ГУП-от, на генерален урбанистички план, која може да влие на ова проектна документација. Реден број 20. Енергетски проекти за фасади на објекти, собственост на Општина Битола, се пренаменуваат сите средства, бидејќи аплицирано е преку проектот УСЕЙД,
и ќе бидат изработени проекти за целосна енергетска ефикасност, фасада, покрив и фотоволтаици на училиштата Гоце Делчев, Трифун Пановски, Тодор Ангелиски, Градинка Снегулка. Реден број 22. Основни проекти за гасоводни приклучоци целосно се преминуват, бидејќи нема потреба ваква документација до крајот на годината. Реден број 27. Проектна документација за водоснабдување на викенд населби, населба во Буковски ливади, населба во Деници со должина од 5350 метри се намалува за 265.420 денари, бидејќи идејниот и основниот проект ќе бидат изработени од страна на јавното комунално предпријатие Водовод. Реден број 29. Елаборат за велопатики Братин Долдихово, Брусник, Лавци, Буково во должина 11.300 метри се намалува за 135.900. Ова произлегува од спроведена јавна набавка и исклучен договор. Реден број 32, улица 107-210 и во должина од 190 метри, основни идени проекти, се зголемува за 60.000 денари, а произлегува од спроведена јавна набавка со корегирана должина од планираната и исклучен договор. Елаборати за животна средина се намалува за 50.000 денари, а преостанатите средства ќе бидат доволни за до крајот на годината. Конзерваторски надзор, реден број 34, се намалува за 70.000 денари, со што планираните средства ќе бидат доволни до крајот на годината. Реден број 36. Замена на името на проектот, значи беше предвидено друго име, од урбанистичка документација за спортска сала село Долно Ризери, текстот значи се заменува со изработка на проектна програма за градби за кои не се предвидени со урбанистичкиот план. Значи според се предвидува спортска сала во населба Долно Ризери и основно училиште Стив Наумов. Да појаснам тука зошто е вака, затоа што преку Министерството за образование имаме најава дека ќе бидат обезбедени средства, односно од програмата за изградба на сали, од 145-те сали се уште остануваат средства, така да за овие две, за Долно Ризер и Стив Наумот ќе се изградат сали, меѓутоа за на тие места нема под дуп, нема под детален урбанистички план предвидено спортска сала, така да согласно законот за градење со ваква програма која треба вие да усвоите на некоја од наредните седници од кои ќе бидат изработени, ќе можеме да ги изградиме овие две сали. Реден број 40. Ревизија на основни проекти за други градби, се мисли на високо градба, се намалува за 59.000 денари и 400, спомен моменталната проценка за потребни ревизии за високо градба. Реден број 42. Проект за адаптација, реконструкција на просториите на ОИК, Обштинската изборна комисија, Битола, и партнерни уредување околу објектот, се намалува за 76.259, а произлегува од спроведената јавна набавка и исклучен договор. Реден број 44. Уредување и регулирање на дел раштански пори во Горно Ризари се намалува за 20.200, а произлегува од спроведена јавна набавка и исклучен договор. Реден број 52. Изработување на проектна документација за поставување на фотоволтаици на јавни објекти под надлежност на Општина Битола. Овие средства целосно се ослободуваат, 450.000 денари, бидејќи аплициран е и добиен проект за сончеви училишта, отворено општество за 6 училишта. Реден број 54. Реконструкција на улица Романија, фаза водовод, канализација, коловоз и дел од улица Васко Карангелиски, водовод и канализација, се зголемува за 18.642 денари, а произлегува спроведена јавна набавка и исклучен договор. Реден број 55. Изработка на сообраќајна студија за потребите на генералниот урбанистички план се намалува за 3.247.650, а произлегува исклучениот договор, односно првата рата што треба да платиме до крајот на оваа година. Преостанатите средства што беа планирани, значи од првата рата ќе ги платиме оваа година, а овие средства ќе треба да се испланираат до година.
Реден брой 56. Проект на документация реконструкция на каскади и слапища на река Драгва се намалва за 400 000 денари, а се произлега от подготовка на тендерска документация. Реконструкция на локалния път Змирнево се намалва за 55 100 съгласно с проведена явна набавка. Реден брой 65. Проект на документация реконструкция на огради и спортски терени в основно училище Тодор Ангелевски се намалва за 10 380 с проведена явна набавка. Реден брой 66. Ново урбанистическо решение за улица Крушевска република, заедно с тениските игралища, се намалва за 500 000 и произлегва от анализи и подготовка на тендерска документация. Оде ке ни под, ке треба малко по-голема анализа да се направи около стадионът, шо ке треба тамо да се одрежи, така да овие средства се намалуват за 500 000 денари. 67. Реконструкция на мешовите канализации на дел от улица Индустрийска, от прогдес до колектор 300 метра се намалуват 12 800, а произлегуват с проведена явна набавка. Реден брой 69, ревизия на генерален урбанистически план, односно детален урбанистически план, се намалува за 1 632 302 денари. Преостанатите средства се за ревизия на детални урбанистически план, а ревизията на генерални урбанистически план ке биде обезбедена от Министерството на транспорт. Реден брой 74. Проектна документация реконструкция на улици в село Братиндол 280 метри се намалува за 198 240, произлегуват с проведена явна набавка и изключен договор. Реден брой 78. Техническа документация за игралища покрай стадионът во Горно Ризари. Целокупната вредност от 120 000 денари се пренаменува, бидејќи на предметната локација постојат неколку далеководи кои во моментот не може да се дислоцират и ќе представуваат проблем од дополнителен проблем кој и да изработиме техничка документација тешко дека ќе може да се реализира. Реден број 81. Проектна документација за реконструкција на улици во село Кукуречани во должина 1900 метри се намалува за 292 050, а произлегува од склучен договор и јавна набавка. Проектна документација за огради на игралишта во село Црнобуки, Кукуречани и основно училище Трифун Пановски се намалува за 109 200. Произлегува од склучен договор и јавна набавка. Проектна документација за уредување на паркот и изградба на мини игралиште во село Породин со вредност од 120 000 денари целосно се брише, а се однесува на истото барање од жителите на село Породин, реден број 122, кој беше како предлог со амандман на советниците. Реден број 88. Проектна документација за реконструкција на паркинзи. Под 1. Димче Лакчански, кај основното училище Климент Охридски. Под 2. Катастарска парцела 7396К обитола 4, кај влез за издавање на пасоши. Под 3. Нико Фундали и под 4. Никола Русински се намалува за 67 000 614 денари, а произлегуват с проведена јавна набавка и склучен договор. Реден број 89. Изграда нова канализација од Илинденска до Јорго Костовски со реконструкција на постоечките улици Скуберник и Јорго Костовски со должина од 250 метри се зголемува за 48675 денари, произлезено од консултации со јавните предпријатија. При тоа зголемена и предходно планираната должина на реконструкцијата за изград. Реден број 90. Реконструкција на улици под 1. Индустријска од број 3 до 17 на катастарска парцела број 16811 као битола 5, првиот чикмак во Боримечка, тоа е во Боримечка првиот чикмак од лево во должина 156 метри и втора како втор дел вториот дел е кај Македонија стакло во должина 255 метри. Се намалуваат за 38532 денари, а произлегува склучен договор и јавна набавка. Проектна документација за реконструкција на наумновски борче од Прелепска до Ѓорче Петров со должина 240 метри се намалува за 50309, а произлегува спроведена јавна набавка и склучен договор. Реден број 110. Проектна документација реконструкција на улица Булевар 1 мај под железничкиот мост, така позната треска, објектот на треска, во должина 240
и 5 метри се намалува за 3113 денари, а произлеговод спроведена явна набавка. Проектна документация и реконструкция на улица Георгия Петров, дължина 410 метри, се намалува 6505 денари, а произлеговод спроведена явна набавка изключен договор. Проектна документация за реконструкция на улицата Цане Бойковски, от брой 27 до 47, пред градинката в Стрелище, с дължина 130 метри, се намалува за 21 151 денар, а е како последица от спроведена явна набавка изключен договор. 108, реден брой. Проектна документация за реконструкция на коловоз на улица Бегова Чешма, дължина 100 метри, се намалува за 8496, а произлегва спроведена явна набавка изключен договор. Проектна документация за реконструкция на инфраструктура на улицата Солунска от брой 120-158 кај сервис ЧЕДЕ се намалува за 655 денари и произлегува спроведена јавна набавка. Реден број 123. Изработка на програми за изведување на спортски сали се намалува за 500 000 денари, бидејќи се содржи, е содржана во реден број 38. Реден број 124. Изработка на проектна документация за спортски игралища в основното училище Климент Охридски, КП брой 15-556-1 на КО Битола 1 и 2, се намалува за 500 000 денари, бидейки е дел от проекта за реконструкция на 9 спортски игралища, кои треба да бидат донация. Значи, това беше согласно програмата, се имаме предлог на нови проекти, односно некои се нови, некои се ги враќаме од старо, ќе ви објаснам зошто. Изработка на урбанистичка и проектна документација за улици во село Кременица се додават 460 916 денари. Реден број 126. Проектна документација за реконструкција на улици во село Долно Ризари со должина 1400 метри фаза 2 со вредност со 103 840. Е спроведена јавна набавка, исклучен е договор во 2023, но не се изврши исплата. Сметавме дека до 2023 до крајот ќе биде завршена оваа техничка документација и беше тргната оваа ставка. Меѓутоа, бидејќи не извршивме исплата, ја враќаме за да извршиме исплатата, бидејќи за ова е исклучен договор. Проектната документација за исто за улицата Кара Орман од 450 метри со вредност со 138 000 денари 0,60, исто за која спроведена договор и исклучена согласно јавна набавка од 2023, не е извршена исплата, бидејќи не беше довршена проектна документација, затоа ја враќаме ова ставка од 138 000 денари 0,60. Истото е и реден број 128 за проектната документација за подпорен зид на локален пат село Ореал со стабилизација на колово со вредност 129 800 денари и исто спроведена јавна набавка за која што не се изврши исплата во 2023 година и ја враќаме повторно за да може да извршиме исплата. Реден број 129, урбанистички проект за инфраструктура за фаза фекална и атмосферска канализација за населба Буковски леви со вредност 337 480 денари. Во 2023 година, согласно програмата за економски развој, проектирани се улиците Крстин Чулаковски и Митер Врчковски, од што произлези проширување на системот за канализација, како и поврзување на дел 3 од Буковски ливади, со введување на сепаративен систем за канализација. Ова сега ќе го прочитам само текстот овие неколку, а после за ова ставка, реден број 129, ќе се навратам за да дообјаснам некои работи тука, затоа што ќе треба дополнително да се обезбедат средства доколку се согласите. Реден број 130, проектна документација за уредување на јавен простор на КП 15879 КО Битола 1 и 2, населба бактериолошка со вредност 100 000 денари. Ова е тука, овој новиот дел во населбата бактериолошка Недоприливи, над него, практично во гор, над него преку зградава има еден слободен простор кај што има гаражи и кај што сакаме да го уредиме согласно детални урбанистички план. Реден број 131. Конкурс за идејно решение за видови на урбана опрема според програмата за поставување на урбана опрема на јавни површини на подрачјето на општина Битола со вредност од 59400. Тоа се овие, да речем, измени во програмата на економски развој која ви е дадена во прилог 1. Сега ќе се навратам на реден број 131, малку да го пообјаснам. Значи, ние имавме
имаме тендерска постапка и една ставка во нашата програма за изработка на нова програма за урбана опрема. И ние, согласно планот за јавни набавки, ако имаме една ставка која се подразбира изработка на проектна документација за нова проектна документација за урбана опрема, не можеме да спроведеме две јавни набавки, односно на комисиите и телото што се формира во врска со изработката на новата програма за урбана опрема, се кажа дека треба да има и конкурсно решение. Ние тоа конкурсно решение во заедна ставка во дело на која е предвидена во планот за јавни набавки, не можеме да спроведеме две постапки. Затоа е да ви воведуваме ова ставка реден број 31, во кој шо ќе направиме конкурс за идени решенија за видови на урбаната опрема според програмата за поставување на урбана опрема на јавни површини на продачата на Општина Бидол со вредност 59.400. Ај, дури сме тука, извинете само, можеш ти неш да ми објасните зошто се 59 милиони? Не ве разбрав. Не ве разбрав. Ово последното, 137. Значи, последното. Значи, имаме, ние предходно прочитав во програмата за урбана опрема. Нели, значи, која програма? Да, реден број 11, нова програма за урбана опрема, заедно со... Значи, та што треба доправа да се изготвува, за неја збораме? Да. Добро? Та, за неја веќе имаме склучено договор и веќе се изработува. Добро, може да знаеме со кој имаме склучено договор? Имаме склучено договор со... Значи, тука влегуваат и кафичите, така? Да. Добро. Сад не ме држите за збор фирмата, не можам да ми текни која беше. Добро, до седница, ако ви текни, ке ни ја кажете. Ке ви кажам, да. Значи, имаме ние во нашата програма подреден број 11, нова програма за урбана опрема. Распишавме тендер, склучивме договор, воведени се во работа. Меѓутоа, овде беше кажано дека за ова ќе треба и конкурсно решение за тоа што ќе го содржи урбаната опрема, односно програмата за урбана опрема клуб и постојки една друга, се направи конкурс. Значи, не можеме која ќе ставе на ставката, една ставка кај нас, ова директно оди во планот за јавни набавки, кој се објавува и е официален. Не може под ова ставка да се направи и конкурс, и избор на нова програма. И се двете во едно? Не може две во едно, мора да биде едно. Така да и плюс тоа, да речам, програмата ќе предвиди некакви типови, меѓутоа пак по-добро е да се почне таа да се работи, па паралелно едните со другите да се усогласат. Ми затоа ќе направиме конкурс, за да може младите архитекти да понудат решенија за клупи, постојки, корпи и така натаму, па ќе видиме кое конкурсно решение ќе направиме, нели комисија, ќе видиме кое конкурсно решение е најдобро и тогаш ќе ги ставиме. Затоа што програмата за урбана опрема не го предвидува изгледот, не ги предвидува локациите, кај ќе се стават. Ама дури да ја донесеме, значи, новата програма, си важи старата? Старата важи, да. До донесување на ново. Да. Вие рековте дека нема измени, таа важи. Како со и сите измени, важи моментално. Меѓутоа, рековме, нема појки измени, ќе правиме нова. И ние почнаме нова, брзо би требало, брзо сега. Имаме рок таму дадено реален, да може да и се изработи. Јас би продолжил измени во прилог 2, да ги цитирам, па на крајот ќе се вратам на ставката ова што беше за во делот на Буковски ливади реден број 129, затоа што имаме ситуација што ќе ви треба да ви објаснам. Измени во прилог 2. Тоа е тој прилог 2 кај што имаме кофинансирање, односно трансфер на прави и други трансфери. Кај шо подреден број 3, програмата 46-49-98-Г1 за кофинансирање на проектот за колекторскиот систем пресидел на Национален парк Перистев се намалува за 1 000 000 денари, бидејќи во ова година нема да има потреба од кофинансирање. Кофинансирањето на проектот РЛА 2 во истата таа реден број 3 програма за млади се намалува за 110.000, согласно с проведена постапка за јавни повик, исклучен договор со невладени организации. Може. Да. Дали се намалат или се зголемат? Не видно. Кај одат, барем да ми кажат кај. Да, и јас истото сакав да го прашам, мајде реков да докаже. Ке, да ама да го почекаме да докаже, да дали може. Па, и ако во исто време вака, можете да... Вака, имам една молба до преседателката. Бидејќи го имаме пред нас материјалот. Фактички, од администрација само ни го читат материјалот. Да. Ако сакате да
Да си прашваме. Ама на почеток ние прашавме, праша и господинот, да, зато. Дали да ги чита, се согласивме да ги прочитам. Добро, тогаш да читайте ги, ајте. Дали имаме... Да. Дали представникот може тоа да го каже? Значи, ја прашав, многу е за читање, затоа реков доколку... Добро. Дали може со прашање како ви одговара? Ајде, членовите. Да, кога што го прашавте... Не беќе си прашваме. Да. Дали да почнеме со прашување или треба уште и уште нешто да одобијаме? Не е проблем, еве за прашањето ќе му одговорам. Добро, значи, еве, отвараме дискусија. Предлог, имаме прашање веќе од советничката Бети, Елизабета? Праша? Дали? На микрофонот. На микрофонот. Во прилог 2. Гледаме, например, еве првото. Реден број 3, програма 464-990-Г1. Велико финансирање за проектот колекторски систем и пречестителна национален парк Пелистер се намалува за 1 000 000 денари. Во ова година нема да има потреба за кофинансирање. Добро. Кај одат овие пари? Значи, сите овие и прилог 1 и прилог 2, во прилог 1 во табелата што ви е дадена Excel, имате дека во прилог 1 9 019 804 се ослободуваат од средства од одделението за економски развој. Ама кај одат? Кај одат, значи од во буџето, во другите ставки кај што има потреба да се дополнат. Кај мене не во одделението. Во буџетот ние ги фрлиме на улица, точно кај одат по ставки. А значи вака јас ги ослободувам тие пари. А кај одат, после кај се прераспределуваат, ќе ги прашате од финансии. Значи, кај мене во делинијата ги ослободувам парите, зашто нема потреба и стојат неискористени. Таму кај што има потреба, кај што има друго зголемување, ќе да се надокат, ќе ја прашате, неја, каде, Венцу ми ослободи, мислам, од делинијата за економски роди, 9 милиона од програма 1, од програма 2, сад точно не знам плюс-минус колко е, немам, некаде се додава. Значи, нова ставка се додава од 90 000, ова согласно вашата, согласно то, да речем, подреден број 4 за прилог 2, програма 463-110-Г1, реализација на активности за Сдружение на граѓани РЛО 2, повик распишува обштенина, се намалува. Ова другата ставка се зголемува за 90 000, врз основа на одлуката што донесете за кофинансирање на спортско-рекреативни активности во Кравари. Така да и ова горе, да речеме, се зголемува за 1 476 000, третата ставка одреден број 3, за проектот за, согласно од вашата одлука, за проектот МОС за кариерен успех во Средното основно училище Георги Наумов. Значи, кај мене во програмата има плюс-минус, меѓутоа тие средства одат во финансии и финансии одлучува кајде да ги добро. Да не пропаднат средствата, каде да ги употреби. Да, повелете. Ај вака, сега едно по едно. Подреден број 3 рековте за сообраќајни проекти низ улиците во Битола, каде баравме смирување на сообраќајот, односно осветлување пред училиштата, така? Ова, да. Колку што се сеќавам, беше предлог амандман на една од седниците. И се усвоја 200 000 денари. Бидејќи велите дека тие се намалуват, сакам да ве прашам, вашите анализи покажале дека нема потреба од вакво нешто? Значи, предходно биле предвидени ова ставка 1 200 000. Добро. Значи, 200 000 ослободуваме за тоа што сметаме дека овој милион ќе биде доволно до крајна година. А со тој милион имате нешто отпочнато? Како не имаме отпочнато? Шо имате отпочнато? Па, сите училишта, сите сообраќајни проекти што ги нарачуваме, имаме 7-8, не знам бројката колку беше околу училишта, имаме изработени проекти, сообраќајни проекти. Ве молам се да ми ги доставите за кои училишта имате изработено сообраќајни проекти за смирување на и осветлување на пешачки премини пред училиштата. Следно. Нема проблем. Имате намалување од 48 000 за пристап, рампи за пристап. Основни училишта и средни училишта, така? Овде нема да се изработуваат или овие се вишок средства? Значи, до сега оваа година никој повторно не поднесе барање за таква работа до одделението, така да ги намалуваме средствата. Зошто? Затоа што сме октомври, нема поднесено барање,
и да поднеси барање дури да го изработиме проектот, ќе дојде за наплата во 2025. Така, значи, да, во ни едно основно училиште и средно училиште или други институции немаме потреба од изработка на рамки за пристап. Може имаме потреба, меѓутоа ние немаме добиено барање, некој за да може. Добро, ја затоа кажувам, значи нема ни една институција и ни едно основно училиште и средно училиште немале потреба. Јас значи, го кажувам, не дека вие, никој не побарал од вас. Добро. Реден број 10. Имаме повторно ослободување на средства и велите дека се ослободуваат средствата заради проширување на ГУП-от. Тоа што значи дека поврзувањето на Горно Ризари со село Крклино нема да се случи во блиско време? Да. Добро. Реден број 11. Нова програма за урбена опрема, ова е што ни го кажавте претходно, така? Да. Со објаснувањето. Добро. Е, сега, проектна документација за местна заедница и велите дека има јавна набавка и склучен договор за местна заедница во село Крклино. Во село Крклино. Може да ми кажете на колку е склучен тој договор? Крклино и Кременица. Да, Крклино, да, и Кременица. Значи, да, реден број 14. Добро. Во табелата што ви е дадена Excel, што ви е пуштена. Добро. Не може да ја отворам. Затоа ве прашувам. Значи, пишува колку средства во десно од табелата, минус 69.736, кој ќе ги собереме со овие 130, значи, иди некаде околу 200.000 било предходно планирано, а склучен е договор на 130.264. Тука ви е предгледо, ви е дадено тоа, можете да го видите. Реден број 16, подпорен зид на реката Драгор. До сега немало потреба од ваква интервенција. Имавме на едно место, паднат беше зидот. Ме интересира, таму се санира, бидејќи велите нема на друго место потреба? Се сеќавате за кај ви велам, кај рибарниците таму, долу негде беше, мислам. Значи, оделенијата за економски развој изработува техничка документација, а не санира. Оделенијата за комуналното оделение ги поправа поправките со нискоградба и така натаму. Значи, немавме нигде потреба од интервенција за подпорен зид на реката Драгор. Добро. Барање за изработка на техничка документација. Да, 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 добро, ве разбрав. Следно. Имаме основни сообраќајни проекти, односно сите средства 250.000 денари се пренаменуваат. Каде ќе се пренаменат овие 250.000 денари, ме интересира, и дали е распишана јавна набавка за сообраќајна студија, бидејќи наведувате дека ќе одат во сообраќајната студија за потребите на ГУП-от. Имаме распишана јавна набавка за сообраќајна студија? Сообраќајната студија имаме распишана јавна набавка, имаме склучен договор, воведен е изведувач во работи, веќе месец и пол работи на студијата. Добро. Дали може да добиеме со кој е склучен договор? 24 Инк, Скопје, или Битола. Битола, мислам. Овие се истите што правеа пред неколку години испитување во Централно градско подрачје? Имавме и таква студија или не? Може би, не знам. Тие се, може не би, може, може би. Се. Ако не знаете, вие, ја знам. Добро. Реден број 20. Рековте дека се пренаменуваат сите средства. Колку се тие сите средства? Дали може да ми кажете? Кои биле предвидени за енергетски фасади? Проекти за енергетски фасади. Колку средства се тие? Значи, кои велите дека се пренаменуваат, пренамена дека се врши и каде? Значи, за пренамената каде одговорив дека средствата генерално од... Вие одговорете, си јас ке си прашувам, ме интересира колкава сума на средства имавте. 400.000 денари беа предвидени и повторно се навраќам на табела, мислам табелата што ви имам дадено. Подреден број 20 пишува 0 во вкупна вредност, а десно од неа пиши минус 400. Тоа значи дека биле предвидени 400.000 денари. Значи, предходно. Само тоа ве прашав, колку биле предвидени? 400.000 денари. Да. Добро. Понатаму, основни проекти за гасоводни приклучоци целосно се пренаменуваат. Колку средства биле предвидени? И имам уште едно прашање, дали до Општина Битола, било која институција, односно и Општина Битола, вклучувајќи ја, и училиштата, и се оно што спаѓа под нејзини ингеренци, дали имат поднесено барање за приклучоци на гасоводот? Никој нема поднесено?
На кој гасовод? Гасоводни приклучоци имате, основни проекти за гасоводни приклучоци. Значи вака. На кој гасовод? Не знам. Вие треба ми кажете. Да, значи предвидени средства, повторно од ставка реден број 22 биле 100.000 денари. Добро, оти не ги пиши тука средства, тој... за тоа ве прашам. Па не ги пиши за тоа што во табелата ги има. Ви кажав дека табелата не можев да ја отворам, затоа ве прашам. А добро, а значи ги, значи се променуваат сите, тоа значи дека во за гасоводни приклучоци и проекти за гасоводни приклучоци во одобренијата за градење, тоа се однесува кога ќе се вади одобрение за градење за објект, да речеме образование, училиште и така натаму, кај што се гради, задолжително е да се изработи проектна документација за гасоводен приклучок. Гасоводен приклучок, тоа значи некој треба да ни го изработи, тој некој си машински инженер со овластување за таква работа, да изработи проект за приклучок. За тоа, за овие средства се за тоа. Ние во овој период не сме имале барање таква да не треба да изработиме таква документација, да распишеме јавна набавка, односно склучиме договор за таква намена. Така да, затоа сите се овие ги ставаме резерва доколку се јави потреба од таква работа да му одиваме средства 100.000 денари годишно. Сега ова година се појави таква работа и затоа ги ослободуваме. Следно, имате проектна документација за водоснабдување. Кој реден број извидените само 27. Значи поретода. Да. Мислам дека ме следите. Имате истакнато дека идејниот и основниот проект ќе биде. Дали имаме временска рамка, кога ќе биде изработен од страна на јавното предпријатие Водовод, бидејќи сме крај на година? Дали до крајот на годината ќе имаме таков проект? Значи, тие имат основен проект изработено по стариот закон, да речеме, основен проект. Сега тој основен треба да го трансформират во идеен и основниот да го доработат, односно да го преработат. Во тој смисло, иначе проектот е направен, имат проект направен. Треба да го трансформират за да го достава до јавното предпријатие, кај што јавното предпријатие изработува урбанистичкиот проект за инфраструктура во НОПФАТ. А како дел од него е идејниот проект, како прво и како второ основниот. Основни, тоа е изработен, само треба да ги проработат едни и други. Добро. Елаборат за велопатеки Братин Дол Дихово Брусник Лавци Буково, имаме склучен договор? Да, имаме. Со кој? Имаме склучен договор со Проинк Битола, бевме воведени во работа, бевме на терен. Овде ќе малку ќе претрапи измена должината, бидејќи во Братин Дол немаме парцела на РМ, односно постечкиот пат према Братин Дол, поминува низ приватни парцели, а на приватни парцели нормално не можеме да проектираме, така да Братин Дол овде ќе го во овој момент ќе го тргнеме и должината нема да биде 11.300, ќе биде нешто помала. Да, и се намалува за 135.900. Бевме на терен, ги увидевме сите работи, го воведовме во работа и очекуваме до краја на годината да го изработи ова. Добро. Реден број 33-34 за конзерваторски и надзор и за елаборати за животна средина. Зошто не ни требаат овие средства до крајот на годината? Па, за подреден број 33 имавме планирано 200.000 и според досегашните фактури што се стигнати и што треба да стигне, мислам, уште една фактура, доволни се 150.000 денари, 50.000 намалувам. Немаме најава дека друг елаборат за животна средина би работеле до крај на годината, затоа 50.000 истото и за конзерваторскиот надзор. Конзерваторскиот надзор исто го 100.000 денари годишно планираме, доколку се појави потреба да склучиме со конзерватор надзор. Тоа може да се случи на Никола Тесла или не знам на која улица наредна што ќе биде, може би, не знам са за Никола Тесла треба или не треба, меѓутоа оставени се средства за секој случај за ваква потреба, кај што се работи во централното градско подрече на улици. Затоа не ги бришиме скрос, него оставаме резерва да доколку се јави потреба. Добро. А мислам дека за таму ќе има потреба, на Никола Тесла ќе има потреба, меѓутоа се уште никој нема доставено барање до нас, само мислам дека ќе има потреба за конзерваторски надзор. Добро. Значи вака, сега повторно имаме подреден број 55. Повторно има изработка на сообраќајна студија. Се намалува за 3 милиони.
Предходно ми рековте дека има склучен договор за изработка на сообраќајна студија. Да, значи... Шо е разликата меѓу ово и предходното? Изработка на сообраќајна студија, реден број 55. Значи, планирани средства во изработката на одделението биле, вкупно биле 5,5-6 милиона, мислам, вкупно беа планирани, врз основа на склучениот договор. И првата рата што треба да платиме, пошто во договорот имаме на неколку пати се плаќа, прва рата од вовед во работа после 2 месеци, 3 месеци, прва рата, втора рата, имаме, мислам, чекори за кои што ќе вршим исплат. Така да првиот чекор што треба да се направи е да му се да се платат 2.752.350. Тоа мислам дека е 50%, не ме фаќате за збор точно колку беше првата рата и втората рата и третата ќе биде во 2025, согласно договорот и начинот и рокот на плаќање. Така да нема потреба. Не знаете да ми кажете кај е од овие 3 милиони. Така? Молим? Не знаете кај е од овие ослободени 3 милиони. Значи јас ги ослободувам вкупно на крајот во табелата, се гледа дека се ослободени 9.019.804. А добро, кога некој ќе ви побара да ги ослободите средствата од вашите ставки, не поставувате прашање за шо ги барат тие средства? Не, јас самиот ги ослободувам овие средства, зошто да седат овде, кога јас нема да ги реализирам до крајот на годината. Значи, јас да ги чувам средствата без потреба. Значи, вие одлучувате да се намалат овие ставки? Па, ја одлучувам реализација на програмата, треба да покажеме реално зошто да ги чувам средствата до крајот на годината, ако не вршам исплата. Ако не се реализирани. Па, нормално. Така, така. Понатаму, имате проектна документација за реконструкција на оградата на основното училиште Тодор Ангелевски. И ова мислам дека беше некој предлог амандман, ако се сеќавам. Да, да. Склучен е договор. Кој број беше само тоа, извинете? 65. Да, да, склучен е договор, да. Склучен е договор. На тоа може да ми кажете со која фирма? Со Global Engineering, мислам. Да. Значи, ова што подразбира, овде имаме реконструкција на постоечкото игралиште, нели рековме за овие што планираме, нели, да планирано е да се согласно договор за донација, да се изработи проектна документација реконструкција на повеќе игралишта, меѓу кои и ова ќе биде. Така да оваа ограда се однесува на оградата спрема улица 7 јули. Значи, горниот дел на училиштето да го градиме со ограда. А дополнителна ограда ќе има планирана со проекта за реконструкција на спортските терени во Тодор Ангелевски. Добро. Сакам да прашам, овде имате напишано ново урбанистичко решение на тениските игралишта на Крушевска република. Тие беа спорни, колку што се сеќавам јас. Бројот кој беше, само да... Да. 66. Значи, имаме таму урбанистичко решение кое предвидува улица на постоечките, на дел од постоечките тениски игралишта. Така да ова урбанистичка документација ќе треба да се преработи уште еднаш и да одобриме за да може да го изведе. Значи, ново урбанистичко решение би значило дека нема да има таму тениски игралишта? Не мора да значи дека може да се поместат. Меѓутоа треба се изработи. Како ќе ги поместиме? Имаме негде во близина, ние намена таква? Значи, затоа вика урбанистичко решение. Урбанистички проект ќе се реши дали едно, дали две, дали нема да има. Затоа викаме треба да го видиме теренот другиот што е земја овој тревнатиот. Затоа ни бараме поиќе, мислам, време и луѓе што може да го сработат ова. Добро. Затоа е сега реден број 78. Имате техничка документација за игралишта покрај стадионот во Горно Ризар. Исто мислам дека беше, ме интересира уствари дали ова беше некаков предлог од совет или од некоја група, или јас сум грешка, и... Да. Значи, не беше предлог од совет, ние според детални урбанистички план видовме дека таму има игралиште. Епа да, тоа сакав да ве прашам. Кога видовте, да, како може да не знаеме дека таму има далеководи? Значи, не бевме
немавме увид дека имат далеководи, видовме во тен каде може да се напрат спортски градишта, ги видовме дека таму може да се напрат спортски градишта, и оставивме 120.000 денари да почнеме некаква документација да правиме. Во меѓувреме се појавија луѓе што сакат за што се заинтересирани за изграда такви игралишта и тие ојдоа и заедно со нив ојдовме уште еднаш да видиме дали постои некаква теоретска можност таму да се направи. Се заклучи дека не е само проблемо со јас само го спомнав проблемот со далеководите, него има и многу приватно земјиште и индивидуални објекти. Така да има многу голема експроприација, има некои објекти може ќе треба се срушат и плюс да два далеководи што не знам тешко дека некој ќе ги помести. А под нив да играме, тешко е, затоа ги ослободуваме 120.000 денари овие. Добро. Следно, велите дека целосно ќе се избрише мини игралиште во Породин по барање на жителите. Не, кој број беше тоа? 187. Целосно се брише, бидејќи се содржано во реден број 122. Истото. А тогаш зошто се прифатило со амандман на советниците? Па, со амандманот го предложивте со амандман, ние го оставивме. Па, можете да ни кажете дека има таков предлог? Па, можехме да ви кажеме, меѓутоа амандманите, знаете како ги поднесувавте, тешко дека можеме да ние да реагираме на советниците кои ќе предложат. Така да го оставивме. А некој ни каже дека има таков предлог, па ние упорно го гласавме, не разбирам. Па не знам. Вие го ставивте во амандман, го изгласавте. Кога направивме увид уште еднаш, видовме дека се повтори за истата работа, еднаш некој не видел во програмата дека постои и го поставува како амандман. И вие го гласавте. Значи ние сме криви дека гласавме, добро. Молим, вие го изгласавте. Реден број 8, ние сме за, да, за се сме ние криви. Реден број 88, имате предвидено реконструкција на паркинзи. Сакам да прашам дали овде навие што ги имате наведено, дали имаме можност за паркинг, за паркинг простор места? Дали имат намена таква? Сите според детален план имат намена. Може да ми објасните на Нико Фундали каде, точно? Нико Фундали позади куќите, гаражите и, и дело према зградите. Значи и покрај зградите и позади куќите? Да. Добро, фала. Следно. Имате, сега ќе ве вратам малку назад, беше за улицата на Васко Карангелевски, за улица Романија со Васко Карангелевски. Само кратко сакам да ве прашам, дали делот Васко Карангелевски опфаќа кај што се веќе во изведба реконструкцијата на тротуари? Не. Не? Од другата страна? Од другата страна, од Кеопс. Од Кеопс. Десна страна према Романија. Значи, проблем со канализацијата, водата и цела Романија, реконструкција. Добро, ме интересираше само не, од која страна е. Не. Добро. Ова рековте дека изработката на проектни документација за спортски игралишта се намалува заради тоа што добивме донација за 9 спортски игралишта, или јас не сфатив добро? 9, 10, тука се, значи, да. Немаме се уште, треба да изгласате одлуката за донација, за да изработувач. Да, мислам имаме предлог, предлог таков има за проекти 9, 10, за реконструкција. Да, 9, 10, проблема е со Гоце Делчев училиштето и со, дали ќе биат 9 или 10, и со Турското. Оти е проблемот. Епа, дали ќе биат 9 или 10, ме прашате за бројот. Значи, може да отпадне Гоце Делчев, големото играли, големото училиште, да го речем, Турското, да, во Турското да испланираме, затоа што во анализите што ги правевме, многу тешко ќе биде. Меѓутоа, анализа е анализа, изработка е изработка. Значи, ќе видиме дали ќе може да се направи реконструкција, односно да се испланира такви игралиште на просторот пред Гоце Делчев, големото училиште. Добро. Е, сега вака, реден во другиот дел е ова. Во измени во прилог 2, кои се, велите дека во оваа година нема да има потреба од кофинансирање за прочистителната во Националниот парк Пелистер. Зошто? Имаме проблем со тоа или? Па, моментално има склучен договор, тоа што е
Белгонијски плански регион со изведувач, меѓутоа за оваа година сигурно, значи овие беа оставени милион денари во случај да имаме зголемување на цени, да не бараме дополнително кофинансирање, односно да ни барат, затоа ги оставивме ко резерв. Ова година нема да дојде до тоа да бидат потребни тие средства и зошто повторно велам да ги држиме средствата кои може кои реално нема да биде потребно кофинансирање ова година. Добро, и последното прашање ми е во табелата која имате пуштено, имате една ставка подготвување на проекти за мостови. Дали имаме некаков проект за некој од мостовите кои што треба да се реконструираат? Значи, имаме јавна набавка, односно два наврати е направено, значи, јавна набавка с проведување на диалог со потенцијални изработувачи на мостот, односно пропустот, на 8 септември, влезот од Прилеп. Значи, таму кој ќе се прошири 8 септември, сега моментално е 10 метра тој пропуст, треба да биде 27,5 метра широк. Така да имаме јавна набавка, веќе втор пат никој не се јавува на јавната набавка, и ќе ни биде проблем за да обезбедеме изработувачно проектната документација, конкретно за тој мост таму се работи. Сега што работиме проектна документација. Мислам, јавна набавка за проектна документација. И ќе направиме и трет пат. Значи, ние со овој технички дел каниме фирми да дојдат и да разговараме, да ги однесеме на терен, да видат состојбата, да поразговараме, да составиме некаква предлог проектна програма заеднички сите и да објавиме јавна набавка. Така е процедурата. Меѓутоа, еве, никој не се јавува, никој не ќе да прави мост во Битол сега за сега. Немам други прашања. Да. Готово? Да. Поверете, Елизабета. Предлог нови проекти. Еве ќе го земам примерот реден број 127. Проектна документација за реконструкција на коловоз на улица Караорман L 450 метра со вредност од 138.060 денари е спроведена јавна набавка и склучен договор по кој во 2023 година не се изврши исплата. Да, како и сега што еве правиме прогноза, значи сега кој ќе дојди на новата програма да правиме за економски развој за 2025, правиме прогноза кои проекти до крај на годината ќе бидат завршени. И од кој ќе направиме прогноза, прогнозата е една, меѓутоа реалноста е друго. Конкретно за ова работа проектантката е болна, неколку подолго време беше болна и затоа не ги заврши овие 2-3 проекти што се. Така да затоа ги тргнавме, рачунавме дека ќе се завршат и сега повторно ги враќаме затоа што имаме склучен договор. И ќе ги завршиме во оваа година. Значи вака, прашањето ми е, велиме, јавната набавка е спроведена и склучен договор во 2023 година. Значи сега врви 2024 година. Тоа е една година. До 2024 до крајот сигурно нема да биде реализирано ова. Овој договор нема да се изработи. Видете вака, не можеме да извршиме исплата. Не можеме да извршиме исплата ако не е во програмата. Значи не можеме да извршиме исплата. Значи мораме да ставиме во програма за да извршиме исплата. Тоа е суштината на ова. Така да. А како, ако не е клајна во програма, ние прашуваме, правиме јавна набавка? Ако немаме во програма ставено и во планот за јавни набавки, ако не е пријавено, не може да правиме јавна набавка за било што. А како дошло пак да се направи јавна набавка? Значи во програмата за 2023 тие објекти биле планирани и ставени во програма. И сме и објавиле јавна набавка, сме склучили договор, може покасно сме го некош вовеле, некош порано, зависи од колку проекти кои се по приоритетни проекти. Така да сме испланирале во 2023 во декември дека кој ќе го правиме, значи ќе биде исплатено до заклучно со декември, е не се заврши проектот до декември и мора да се плати во оваа година и мораме да ставиме овде ставкава да се плати. Склучени се договорите. Значи овие, овај предлог на нови проекти, уствари ги клавате само за да не додадени за да се платат? Не се сите, значи дел се два мислам беа или три. Ова 131 е ново, затоа што ја раздвоивме проектната програма, програмата за урбана опрема со конкурсот, ја раздвоивме.
Бактериолошка 130 е ново. Ова за Буковски, за Буковски ливади 129, реков до кој ќе завршиме со прашањата, ќе објаснам и ќе побарам дополнително тука да поразговараме, да ви објаснам што е работало. Ореово имаме подпорни зидови 3, што беа многу критични таму да и до, мислам, требаше да се завршат, не се завршија, затоа што му дававме приоритет на други проекти и ние самите му даваме приоритет кој прв да го почни, кој втор, меѓутоа не се дозаврши Ореово исто, подпорните зидови на 3 места и Караорман. Тие се трите, мислам, што и Долно Ризери. Така да многу е, едно е да испланираш, друго е да планот да успее секош, некош и ваква работи се случуваат. Да ве прашам нешто за овие проектите што ќе ги финансира владата преку министерството. Дали за овие, дали на микрофон. Дали за сите тие програми што вчера ги гледав на комунални дејности има изработено програми за сите ми проекти. Дали се изработени проектите? Значи, проекти се изработени и за да ги одобрат, со одобрение за градба. Сите се со одобрение за градба? Сите се со одобрение за градба и сите се... Значи, до крајно е дојдено, до... да, може да се отпочни со работа. Значи, ги примивме договорите, денес ги донесеме повратно, ги имаме договорите, ги испуштеме во комуналното одделение, кај што треба да распише јавна набавка. Добро. И треба да ги стави во нивната програма за реализација за 2025. Добро. Благодарам. Друг. Ајде, повелите, Габриел. Јас имам уште едно прашање. Вчера, мислам, имавме комунални. Ја прашав колешката ваша, меѓутоа ми рече да се обратам до Одделението за економски развој. Веќе една година имате во ставката во развојните програми 2 милиони денари за изградба на гондола, а гледам дека и во новата развојна програма си стојат тие 2 милиони. Ме интересира, бидејќи вие рековте, сте тие кои одлучуваат дали да се тргнат или не средствата, зошто сте ги оставиле? Има некаква најава дека ќе почните со некаква реализација? Значи, развојната е во друго одделение. Меѓутоа... Значи, вака се, не мешетајте поделенија. Ја прашав колешката ваша од комунални, ми рече дека треба да има изготвено проектна документација од економски развој. Ме интересира дали имате било каков налог за да отпочнете со изработка на проектна документација. Значи, согласно таа програма, точно е дека техничката документација за гондола би требало да изработи одделенијата за економски развој. Налог имаме, нормално, меѓутоа анализираме доста работи околу таа гондолата. Значи, имате налог, да, добиено? Имаме, да. Добро, пред една година имате добиено налог? Па имаме, откод внесовте во програма, имаме добиено налог. Меѓутоа, сега друго да ви кажем. Во меѓувреме анализиравме повеќе студии за Пелистер. Добро. Така да... Вие лично ги анализиравте или имате некакво, да, тело формирано? Значи, имаме, мислам, имаме и поите консултанти со други луѓе што си имаме консултирано. Надворешни? Надворешни, да. Добро, ќе ве молам само да ми кажете, ако може, со кој си имате консултирано, да ни доставите на писмено, да знаеме дека сме имале некаква комуникација. Може би со истите консултанти и ние комуницирам. Да, ќе ви доставиме. Во тој дел, значи, комуницирахме со јавното предпријатие Истрежево, кај што имат студија за Пелистер, изработена 84-та година. 2024-та сме денес. 1984-та студија да е направена за развој на туризма на Пелистер. А се повикува студијата на 73-та, на друга студија од швајцарците, изработена во 73-та. 84-та, ова го правиле словенците заедно со нашите луѓе овде во Битол. Анализата покажува таму дека што направиле стручните луѓе, кажува дека гондолите се последното нешто што треба да се направи на некој центар или на некоја планина, последно. Добро. Тоа кажува студијата, не го кажувам јас.
Добро. Значи период, вие тогаш дайте ни написмено дека имате одговор дека се повикувате на некоја студија од 84-та, денес сме 2024-та и велите дека тоа е последното нешто кое што треба да се направи. Мислам затоа и ве прашувам. Да, да, таму пишува дека гондолите се последното нешто. Ама тоа во 84-та го пишело, така? Да, да, 84-та го пишело. Добро. Да. Така да планот бил таму да има 20.000 скијачи на ден. Согласно таа студија, и дава кои фази треба да се направат на Пелистер за тоа така да се случи. Има многу добро објаснето што треба и како треба, значи по фази, во време и така на тоа. Гондолите се на последно место ставени. Ке ви го доставам тоа, ќе го видите и го прочитате. Сега работата, почнуваме од прво вика што треба да се направи, треба и патиштата да се направат. За да дојде до гондола се прави. Значи патишта нема там. Така да не е така едноставна работата, ќе фрлеме гондолата и толку. Ќе ставиме, ќе наместиме. Значи луѓето сериозно размислувале и јас би сакал да и вие сите да слушнете и да прочитате таа студија. Друга студија, ако има некој сознание дека има, да ни ја доставите да видиме што пише во 2020. Дали ние имавме објавено јавна набавка за изготвување на физибилити студија? Не. Нема. Значи, како немавме, за развој на туризмот на Пелистер. Значи, одвоивме средства и распишавме јавна набавка. Тоа сега е, да. Пред година, пред две. Да, тоа е друга, мислам, студија. Нема. Добро, ма ја имаме или не? Молим? Имаме таква студија? Немаме студија, не. Распишавме јавна набавка? Треба да проверам дали, ама нема распишана јавна набавка за студија. Мислам дека имаше некои... И мислам дека имаше некои работи околу туризмот, некои... Ама... Не сум сигурен, ќе ви одговорам покасно, дали има нешто. Мислам дека нема. Али има некој разговор, имаше состаноци и така. Меѓутоа зборуваме за гондола, сега правиме муавет, а студијата за развој на туризма ќе ви информирам до кај и шо и како. И не сум моментално за таа точка дојде новде, до туризмот. Таа е сигурно на друго, би требало да е. На друго, мислам... На друга седница или не знам како. Или поставите прашање и ќе ви одговориме. Меѓутоа ние правиме муавет за гондола. Не, вие ми одговаривте, само не знам дали ова што ми го кажавте е ваше мислење лично или на општината. Зато ви благодарам за одговорот. Јас лично ова е мое, да, а да може им пошто не сите работи не ги водам во општината, има и поиќе и други луѓе што учествуваат во други работи. Така да во овој дел за физибилити студија за развој на туризмот ќе накнадно може да ви одговорам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Поберете, Корле. Ајде, Јосифовски. Ајде. Да. Мен се извини, до мене стигна барање од местната заедница на село Брусник за проект за реконструкција на главниот крак. Дали е стигнато до вас? Оти ми рекоја дека е пратено. Стигнато, и дали е разгледано тоа барање? Значи, стигнато е такво барање. Сите барања што стигнува до Општина Битола, поврзани со идните планови и проекти, стигнува во економски развој. Ние ги собираме, ги анализираме и ќе треба на крајот да се седни и да се види со тие барања при изготувањето на новите програми за изведба или проектирање, да видиме кои од тие се реално прифатливи. И колку пари нормално би коштале. Во дело на проектирање, правиме муавет, почетно е проектирање до кајме. Така да што е тоа реално, што да ставиме, што да предложиме во другата програма, и форуми има сега и така на тоа, меѓутоа генерално сите барања стигнуваат до кајмене и јас ги евидентирам како такви и разгледуваме, разговараме со луѓето, одиме на терен, прибираме сознание и на крајот на годината сега ќе треба да одлучиме што правиме. А во меѓувреме тоа не значи дека како што идат така се одхитна природа, како што е подпорниот зид горе на Бајрот на улица 10, како што е канализацијата ваму таму по Бајро, кај што се хитни, директно ги даваме на предлог кај што мора да почнеме со некоја документација. Таквите не ги чекаме, меѓутоа некои што не се од такво приоритет ги ставаме за да ги разгледаме па да ги донесете одлука што да работиме до година. Не, реално таму имат проблем тие, али дали оти овде ги гледав измени некој има. Сега нови проекти, а ове да го очекуваме во буџетот за 2025-та? Да, предлог? Како предлог за изработка на техничка документација, так, за 2025-та. Важи, фала.
Заповедайте, Корлевски. И благодаря, колешки. Вака. Поред точка 16, значи от програмата, значи велите дека подпорниот зид на реката Драгор имаме намалување за 100 денари, бидејќи до сега немаше потреба од ваква интервенција. Но спомнавте на колешката, меѓутоа, во друга ставка, 56, проектна документација за каскади, кои што исто ги намалувате на реката Драгор, кај што работите на каскади. Каскадите опфаќат така коритото на реката Драгор и плюс то, со точка 34, конзерваторски надзор, кај што ги намалувате 70.000 денари. Како то нема потреба, или нема потреба од ваква интервенција, а во две точки спомнувате дека ќе правите. Намалувате за конзерваторски надзор и второ дека намалувате во проектна документација за каскади. Складно ли се одговорите? Ке ви одговорам, да. Во однос на подпорен зид, значи подпорен зид е интервентна работа кај што се сруши, конкретно кај пожарната кај што се сруши, кај што се сруши кај Сали мост, да речем. Таму изработуваме проектна документација за санација, односно реконструкција на тој подпорен зид и е стрикно за тие, за такви, ова ставка се однесува за таква работа. Што се однесува за слапиштата, поправките на слапиштата, има, значи, согласно ова што тендерската документација што имаме спремено и анализите, има 30 слапишта на река Драгор, од Железничкиот мост до Црн мост. 30. Повеќето од нив практично се уништени, не постојат, односно слапиштето не е само камења така што се гледат вертикално, него има уште еден дел и втор дел, смирување на вода, облажување и така натаму. Значи тоа е сериозен хидротехнички објект и на кој што треба да се направи хидротехнички проект. И за сите слапишта. С тоа подразбира нормално и зидоите да ги околу слапиштата да ги подобри и да ги прилагоди на новото техничко решение. Така да тоа и проект е голем и се уште никој некако не разговараме со градежен факултет. Луѓе треба ова да го поправиме, треба сите слабишта битува и така натаму и така натаму. Сим разговарале како да го спроведеме натаму, меѓутоа се уште никој не покажува интерес дека сака да дојде да ги испроектира тие такви објекти. Така да и понатаму ова ќе остане како такво, кај што ќе треба стварно да, а со оглед на тоа дека се помалку градежни инженери хидраши има што го разбира тоа и тие што го знае, ајде до пензија, а многу мал број има што што може да се нафатат на таа работа, затоа одлучивме со градежен факултет да воспоставиме контакт, да може да дојде некој таму од професорите да го видиме ова и да го направиме. Затоа е намалувањето, затоа што се уште нема таква комуникација што некој стварно сериозно би дошел. Благодарам. А сето тоа би било во ред кога не би го напишале ова што вие ни го напишавте овде. Проектна документација за реконструкција на каскади на слапишта на реката Драгор се намалува за 400.000 денари, а произлегува од подготовка на тендерска документација. За да не ја дефокусираме јавноста, дека веќе сме во подготовка на тендерска документација, само што не почнала, а денес ни кажувате друго, дека е комплексна работа, затоа што нема заинтересенти, нема ни професионалци во кои што ќе работа за таа работа. Значи, едно е дека овие 400.000 денари се намалуваат бидејќи немаме ништо, а друго е веќе се е подготвено и ќе одиме на тендер. Значи, двата одговори ви се различни во однос на таа работа и нормално треба да имате конзерваторско размислување. Значи, дали бидејќи реката Драгор е заштитен спомен, така? И треба да имате конзерваторско мислење за овој музеј. Не е конзерваторско мислење, конзерваторски надзор е ова. Надзор де доле. А надзор се надзор прави врз основа изработена техничка документација. Ако немаш... Па штом сте дојдени до тендерска постапка, сигурно имате техничка документација, така? Не, не, не. Е па зошто сте напишале овде ким пред техничка? Техничка, вака. Овде, овде стои точно, ќе ви прочитам уште еднаш. Од вас напишано, не од мене. Пред тендерска документација.
Тендерска документација е се подготвено, само треба да се пушти. Ама годинава не можеме до декември месец и го одлагаме 400.000 денари за година. Тендерската документација подразбира спецификација, технички дел, подразбира потреби на јавни набавки, критериуми и така на том. Тоа е тендерската документација. А проектната документација си е проектна документација, техничка документација, изработена од стручни лица, градежни инженери и архитекти, кои што добива одобрение. И ако е во заштитената зона во градот, кај што е заштитена зона строго градско јадро, има и конзерваторски услови, и конзерваторско одобрение и на крајот конзерваторски надзор. Откако сето тоа ќе заврши сите одобренија, кој ќе почне градбата, има конзерваторски надзор. Ние, значи, за реката Драгор немаме проектна документација никаква, сме во постапка за подготовка на тендерска документација со спецификација, ви кажав 30 каскади, разговарано е вака така. Значи, и треба да објавиме јавна набавка и за изработка на техничка документација за реконструкција на 30 каскади. Заедно со подпорни зидови, нормално тука ќе влизат и подпорните зидови во дело на каскади. Тоа е сериозна работа, кога речам. Не е едно зидче и да го направиме проектот, но така ќе направиме проект. Меѓутоа ова е стварно... Затоа ова е комисија за економски развој на градот, а не е несериозна работа. Да. Значи, одиме натаму. 17. Реден број 17. Велите основни собракајни проекти сегде во ставките, велите намалување, овде вели се пренаменуваат. Кај ги пренаменуваат овие средства 250.000 денари? Оди намалување, бидејќи не ви се потребно, не во склад и така натаму, овде се ги пренаменувате. Во која ставка ги пренаменивте овде? А значи вака, имавме позиции кај што имаме намалување на ставки, кај што имаме склучени договори со помала вредност, имаме договори овде во програмата кај што има поголема вредност. Значи едните со другите се пренаменуваат на некој начин. И овие што се главните средства кај што иди, што ги кажуваме 9.019.804, доаѓаат од покрупните проекти како што беше собраќајната студија и не знам која ставка друга беше, и ГУП од 1.800.000 кај што ќе имаме ревизија на ГУПот обезбедено транспорт. Така да две-три ставки, големи ставки ги ослободуваме ради тие и овие пари толку излијат. Иначе другото е во самата програма има пренамена. Плюс има, минус има, како да ви објаснам. Ќе мислите дека не знам, реден број 22. Основни проекти за гасоводни приключоци. Да. Целосно се пренаменуваат. Нити големи, нити мали. Имате предвидено 0 денари. Го пренаменувате 0 денари. Одговорив за гасоводните приключоци, а зошто се пренаменуваат? Зошто? Значи не намалување, збораме пренамена правите. Па пренамена од тука минус 100, на друго место плюс 100 имам во програмата некаде. Мислам се пренаменува. Ама затоа велам, каде во програмата во економски развој? Каде во тие другите кај што бараме плюс? Еве имаме плюс некаде 6.000, 30.000. Ама 0 денари имате во за гасоводни кај дополнувате? Ама види вака се. Ја уште еднаш ќе кажам за газоводните приклучоци. Газоводните приклучоци се приклучок на газ. Кај што е задолжителен документ при нова градба да направиш техничка документација за приклучок на газ. Ние газ немаме што немаме, него да направиме техничко. Ние во моментот немаме таков објект кај што треба да направиме проектна документација за приклучок на газ. И зошто да ги држам 100.000? За да изработиме приклучок. Оти немаме ни топловод, ама го работиме. Затоа што му треба награда, затоа што економски развој. Ке дојдеме до суштината на крај. Број 36. Замена на името, видите, програма на не проект. Значи, урбанистичка документација за спортка сала во Долно Оризари се заменува со изработка на проектна програма. Пред малку ве прашаја дали имате, колешката Бети беше, дали имате за сите имате проекти, рековте да, за сите имаме, така? А овде прајте од урбанистичка документација во изработка на проектна програма. За кои други сите, не разбирам. Значи имаме... Колешката ве прашаја, дали за сите овие, кои што аплицирахме 9 проекти, во кои што спаѓа и изработката на спортска сала во населба Долно Оризари и Стив Намов, дали за сите имате проектна документација? Вие рековте, да, за сите имаме, затоа и аплициравме.
не е вака сега, значи ги измешавте работите малко вака. Значи, колешката ме праша за проектите, ще ги аплицирахте преко влада, дали имате технически? Я реков, да. Да. Имаме за сите 16-17 колко бе. Меѓутоа, ова вие ще го зборувате... И дозвола, па, Стифнамов е... И дозвола е се имаме. Меѓутоа, ова вие ще го зборувате за Долно Ризари. И за Стифнамов нема врска со ова. Ова е по друга програма. Значи, она ще го изјави градоначалникот, не е вистина. Ова е по друга програма. Ова е по програмата. Добре. Програмата ще е започната 2008 за изградба на 145 сали во Македонија, од кои шо, не знам колку се реализирани, меѓутоа се уште има преостанати средства. Средствата од овде се од Министерството за образование, што нема врска со овој проект од преку влада, тие се башка средства, кај што си има модул 1 на сала, модул 2 на сала, изработени проектни документација со одобренија што треба се, да се обнова. Така да едното со другото нема врска. Океј, пред. А ова проектната програма, изработка на проектна програма на, со, во закон за градење, со измена, е направено дека на места кај што не е предвидено по детален урбанистички план изградба на сала, може, тоа е во закон напишено, може да се изгради сала со носење на програма за таа намена која што ќе усвои Советот. И врз основа на таа програма ние ги спремаме двете програми во јавното предпријатие, за наредна седница ќе имате програми кои што треба да ги усвоите, за да можеме ние да аплицираме за две спортски сали да ги изградиме. Пак во владата за истата? Да ги аплицираме, мора да ги аплицираме, без ваша одлука не може да ги аплицираме. Не до владата, до Министерството за образование. Министерството за образование. На тие предходно ши рековте... За 145 сали, овие останати се средства од тие, средства од 2008. Добро. И тоа, луѓето од образование ни го, мислам, чекат на нас, ние да ги сработиме и да ги... Од 2008 чекат? Не од 2008, се од 2008 е почнат проектот, да. Добро. 65. Реден број 65. Проектна документација за реконструкција на ограда на спортските терени на Основното училиште Тодор Ангелевски. Се намалува. Да. Е, сега. Овде ќе правиме сала или ќе ги уништуваме игралиштата? Тодор Ангелевски имаме нов терен, асфалт. Знам, го правихме, значи 2019-та. Овде... Сега ќе се руши. Не, се рушат не. Истите тир, но истите ќе поставиме тартан. Добре. Ќе поставиме ограда, дополнително ќе ги одводниме пошто не се доволно одводнати и ограда од долна страна према куќите и така натаму. Значи тоа што е направено го надградуваме. И во долниот дел планираме кај што е влезот од Христијан Карпуш улицата да има и дополнителни игралишта. Едно. Добро. Така да не уништуваме, тоа е убаво направено, зашто ми се супер. Велите број 66, сега ќе ви кажам зашто, ново урбанистичко, ново, со големи букви, урбанистичко решение, исто така со големи букви, да видиме, за улица Крушевска република, заедно со тениските игралишта. Пред малку на колешката му рековте дека ќе ги дислоцирате. Ова дека ќе се направи ново решение. Да. Дали ќе бидат дислоцирани или да работи? За да бидат дислоцирани, треба да предвидите нови средства за ново игралиште. То не може да окрените и да го днесите на друго место. Треба да го струшите и ново да се направи. Зато треба да имаме средства, да имаме локација и да имаме проект за таа работа. Бидејќи новото решение го имаме, а произлегува од анализа и подготовка на тендерска документација, дали ги имаме тие работи? И средства, не. Нормално. Реков дека немаме се уште урбанистичко решение за таму и треба се работи на тоа и како ќе биде. Треба се види зелениот терен, игралиштата и така натаму. Значи немаме решение. Реден број 66. Имате ново урбанистичко решение. Со толка ви букви ви напишам. Изработка на ново урбанистичко решение. А произлегува од анализа. Може да ја видиме анализата, за да знаеме, да му кажеме на граѓаните, пошто ние сме советници, друга работа не ние. Избраници на граѓаните, да му кажеме дека овде се планира нешто друго, от имате анализа и подготовка на тоа днеска документација, како што рековте, проект основен и така натаму. Да го видиме, може? Кога ќе се изработи, ќе го видите. Ами оти пишите дека имате ново урбанистичко решение. Кој пише дека пишеме? Реден број 66. Значи ние викаме, не викаме дека имаме, кажуваме дека треба се изработи. Не, кажувате, туку велите се намалуваат 500.000 денари за таа, бидејќи имате ново решение. Немаме ново урбанистичко решение. Се работи на новото урбанистичко решение за тие, за тоа. Значи немаме ново. Ако имавме, ќе ви кажевме, имаме. Па зошто ги намалувате средствата тогаш?
ги намалуваме, оти немаме до крај на годината дека ќе го направиме тоа решение. Во ред. Затоа се пренаменуваат. Е, сега бидејќи ги изборуваме сите овие работи, уште една работа, проектна документација за уредување на паркот и изградба на мини игралиште во село Породин. Со вредност од 1000 денари целосно се брише. Таму имате 0 денари. Мислам предвиден имавте 0 спрема Excel табелата. Тие беа само ставени како предлог во овде, а имате 0 денари беа предвидени. Говорив на тоа прашање, јас пред молко, мислам. Добро. Е, на крај, бидејќи не знаете кај одат и парите, ги смалувате. Дали имате насока да ги намалите финансиските средства од програмата за економски развој за процентот на реализација да биде поголем во програмата за економски развој? Зошто? Затоа што сега, како што прочитавте вие самите, намаливте повеќе од 50 проекти, од вкупно 150 ги намаливте. Ако ги намалите проектите и ги трните средствата, ќе кажете дека имате процент на реализација во економски развој 90%. Сега, кога ќе ги намалите средствата, кои ги трните, ќе одат во основниот буџет и тие ќе се реализират таму кај што има мањка, кај вас ќе има 95% реализација, оти ако ги имате од 150 проекти, а немате реализација и стојат парите, тоа ќе имате 20%. Така? Така. Дали имате насока? Значи насока, значи ако или ваше размислување. Така, значи ако добро мислам пратевте, може би од овие колку беа 120 проекти пример, 70 имаме се вклучено договори, така? Од кои генерално имаме намалување. Зошто да ги држиме париве до крај ако имаме генерално по договори намалување? Логички е за вас да ги држиме, мислам, нема логика да ги држам јас парите, а зашто да не ги намалам, по склучен договор. И тие средства да се употребат таму кај шо имаме произлезено работи, кај шо на терен се случува пета категорија, шеста категорија, непредвидени работи излегуват, зашто овие пари јас ги чувам кај мене во програмата. Па точно тоа и тие вам самите рековте. Значи, јас сум испланирал средства доволно и ги ослободувам тие зашто да ми стојат неискористени кај мене во програмата. Но логички треба така, мислам. И генерално пак ќе речам, ова ослободувањето е значително во дело на собракјајната студија, кај што имаме праварата, зашто јас да ги чувам парите, кај што некаде треба да се зголемат средства. За изработката на генерални розички на план 1.800.000 и 2-3 ставки такви шо, за кои што стварно јас зашто да ги држам. Утре вие може да ми речете зашто си ги чувал тие пари, зашто не ги ослободат. Јас можам утре да ви речам дека 9 милиони денари можевте да ги скористите. Збораме на програма за економски развој на Општина Битола. Не зборуваме нити за култура, да предвидиме колку ќе кошта некој помалце повеќе реализација. Не зборуваме ни за спорт, туку за економски развој. А за развој на градот зборуваме. Јас не ги намалив ставките, уште ги изголемуваме ставките со тие пари. Ги изголемуваме објектите. Не ги намалуваме објектите, речем ова, не го намалуваме. Вие изголемувате објекти, меѓутоа намалувате средства, што на крај на година средствата ќе бидат пренаменени, потрошени на друго место, за да имаме процентна реализација на сите програми. Добра, затоа што е симптоматично дека сите ги намалуваат средствата и одат во основниот буџет за да имате процентна реализација. Зборам процентуално. Оти ако ви останаа средствата за во економски развој, вие ќе имавте помал процентна реализација, така? Точно така. А не би требало да предвидите. Вие можете в година, извинете, представник од Општина Битола Венца Шишкин, да предвидите 900 проекти, 1000. Со по 2 денари, 3 денари, 100 000 денари. И да речите, почитувани граѓани, ние в година 1000 проекти ќе реализираме. И тоа ќе стои во ноември месец да дојдеме и да речиме, слушајте, сега од тие 1000 намалуваме 995. Значи, за тоа збораме. Сега збораме за развој, оти која зборавме за развој на почеток на година едно. Оти сега е буџетските форуми која ќе одиме малце доцниме таму, луѓето барат, како велите, ова бараме, она бараме, она бараме, она бараме, сега ги тргаме средствата и не можеме да ги реализираме. На крај ќе дојдеме до проценти на реализација или реална бројка на терен.
Од и многу пати кога зборуваме со колегите советници на седница на носење на буџет, на ребаланс и така натаму, тие велат, слушате, програмата за економски развој нас ни е 95% реализација. Ама денес никој не збора од нив, зошто тргаме, велепе на почеток година, видете, знаете, ние предвидваме 140 проекти. Е, сега, оп, од тие 140 реализација колку имаме до крај на година? 140? Велиме не може, проектна документација, на терен излеговме, знаеме дека има терени во Горно Ризарје, ама не е само Далновод, не знам друго е, не знам трето е, четврто е. Ја за тоа ви зборам. Говорет, фала шо кажавте ова, да. За финанси не е за фала, ке збораме со Благица, да ке ни речи извинете, прашајте го надлежниот од економски развој. Да, и ке играме пинг-понг цело време. Фала ова шо кажавте и шо го поставихте вака. Е, сега да ви кажам друго. Значи, програмите како се носат, ги носите во декември. Во јануар, не знам до која дата, треба да се објават во Бюрото за јавни набавки, плано за јавни набавки на Обштината. Во плано за јавни набавки, собраќајната студија конкретно е 6 милиона. И ние распишуваме тендер, не смеш ти да распишиш тендер на 2 денари, треба да распишиш на 6 милиона, пошто ти е проектирана цена 6 милиона. Добиваш 5400. Прва измена, како сега што правиме, намалуваме средства на 5400. Зошто да држам ја 600.000? Како ви утре ќе ми речете, зошто ги држиш парите 600.000? Зошто не си ги намалил? Тоа е едно. Второ, сега ова ушедната намалување за тоа што тие средства, ние не знаевме во јануар, два пати ни паѓа тендеро за собраќајната студија. Зошто ви паѓа тендеро два пати за собраќајната студија? Зошто? За тоа што првата цена беше 12 милиона. Зато што предвидувате премногу пари? Не, или премалку? Не, значи ние предвидуваме 6 милиона, некој дава 12 милиона, паѓа тендер. Вие, како што ја стоп 200 проекти по 2 денари, не е точно тоа. Значи, проектите во програмата, во плана за јавни набавки, на бирото за јавни набавки се одредуваат со таа вредност. Ние по таа вредност ја објавуваме јавната набавка. Може да биде плюс, може да биде минус. Тоа што е минус, редно е ние да го трнеме нашата програма. Точно е тоа. Утре ќе речите, вие имате слаба реализација, така? А уствари проектот е реализиран. На место на 12 милиона, на 5400. Така? 12 милиона беа понудите први. Па два технички диалози, па такви работи. И сега на крај да не обвинете, дека ние на место да сме ја менале, да сме направиле, да не биваме, па нормално дека ќе имаме по-добра реализација, сме планирале 100.000, тендер сме склучили на 80, 20 ќе ги ослободиме. Значи сме го реализирали, не дека не сме реализирали. Колку тендери, ја да проверете, колку тендери со намалување, зголемување имаме од 120, може 80. Па не се малку 80 тендери да спроведиш јавни набавки и да... Така, сакам да ви кажам дека за ова во вредностите не сте во право. Треба, реално ние ги предведуваме, имаме тарифници, усвоени од комора тарифници, искуствени цени и така натаму, ги формираме цените за проектирање ово и објавуваме јавна набавка. Лошо е да речите, абе, многу пари да обезбедувате, а ние секаде имаме намалување. Значи, нешто малку сме предвиделе случајно да не бидеме изненадени од повисока цена, а луѓето ни дале пониски. За не бидите изненадени, реден број 4. А кој може да... На основните и средните училишта, законска обврска ние, како Општина Битола, бидејќи сме основачи и собственици, да изградиме пристапни рампи. Имаме изградено пристапни рампи до сите институции? Ако сакате, на седница ќе ви ги сликам сите институции и ќе ви ги покажам. И нема потреба, како што се намалуваат за 400 милиони, и како што велите вие пред малце, имаме голема реализација. Сакате ви таку кава е реализацијата? Законската обврска? Кукава ви е мала? За лица да се попречености? Е, ова е добро, сум информиран топ. Максимално. Нема што да видам, ја знам за ова работа. Сакате да видите каква ви е ситуацијата за Драгород? За подпорните зидови? Дека немало потреба до сега од ваква интервенција, од подпорен зидови? Имало потреба?
Да ви одговорам уште пак за повторниот ЗИД. Значи, изработуваме проектна документација за инцидентен подпорен ЗИД кај што треба да се сандира. Инцидентен паднат ЗИДот треба да направиме документација. Ово е дело што е со каскадите, нема врска со ова. Ова е друга ставка, ова е друга ставка. Ние во моментот... Немаше потреба кај пожарната во момент... да санирате подпорниот ЗИД? Кај пожарната подпорниот ЗИД, не знам која година беше, го санирав... Која година, ова година беше? Не, не, ке пожарната дзидот кога санираме беше пред 7-8 години. Добро, ке разговараме на седмица. Разбирате, изработихме хитно проектна документација од хитна јавна набавка за да го санираме тоа. Ние во моментов ова година немавме барање од некој доставено дека слуши паднат дзидот, дај правите проектна документација, па да направиме. Со што јас мислите не ќе ми да направиме проектна документација? Абе никој не збора дека не ќе. Мислам, значи велите дека ние ќе ве обвинуваме, нема да ве обвинуваат, граѓаните се тие. Немаме потреба од ваква документација до крајот на годината. Немаме потреба од основни проекти за гасоводни приклучоци. Па немаме потреба. Ред, граѓаните ќе судат дали има потреба или нема потреба. Нема потреба, ја ви објасним зашто нема потреба, мислам стопат. Ваше елаборати за велопатеки. Велувавте, велете дека ќе има 11.000 метри, така? Е, сега се намалуваат, тоа имало на изработен елаборат, сега било ќе има експроприација, приватно земјиште, нема толку средства и така натаму. Не е изработен елаборат. Значи, првично се прави прогноза од каде до каде треба до патеката, кој ќе се изработат ажурираните подлоги и така натаму се виду, кој ќе се нарачат, кој ќе се стави ставката овде, кој ќе се нарачат ажурирана подлоги, кој ќе се види дека влегват еден дел од трасата во приватно земјиште, значи, нормално ќе се намали трасата. Ние почитувам представник од општина Битола. Извинете, само да ви кажам. Член 2, ред 1 број 29. Елаборати за значи јас читам што сте напишале вие. Не го пише Фјасова. Јас му го презентирам на јавноста. Елаборати. Вие може би сте добар професор познавач, што не го спорам и треба да го предавате. Меѓутоа, овде велите елаборати за велопатеки. Братиндол, Дихово, Брусник, Главци, во должина и тој, значи елаборати. Не правиме му абе дека не, виделите не се направени. Со должина толку се намалуваат за толку средства, произлегуваат од спроведена јавна набавка и исклучен договор. Точно. Сега ми изберите дека нема ништо направено. Како викате нема ништо? Значи спроведена јавна набавка, исклучен договор, елаборатот, проект, техничката документација ќе се вика елаборат. Таа што се за таму, затоа што е во нопфат и е во под друг член на закон. Кога направите јавна набавка и исклучен договор, не знаевте дека има таму експроприација приватно земјиште? Не. Не знаевте. Па на делот од Дихово до на делот од Дихово до Братиндол постои патека, меѓутоа врви низ приватни парцели. Ние техничка документација за да изработиме ако врви низ приватни парцели не можеме таков тип на техничка. Тоа не значи дека нема да има друга патека од Братиндол до Ротино. По друга траса. Тоа значи дека ќе биде може поскапо. Не, не, тоа мислам планираме од Братиндол до Ротино друга патека, мислам да анализираме, така да економски развој, почитуван представник, економски развој правиме муабет. Не може економски развој да не знае кога изработува елаборат ни што ќе врви. Затоа кој ќе слушнат на телевизија дали се работи за патека, велопатека, дека е промашена трасата, после се чудат, не вас, нас не извикат советница, што гласате? И кој ќе ве прашаме, после ни се лјутите нас, оти прашваме. Не треба нас никакво предавање на граѓаните, објаснете му дека на спроведена јавна набавка, на склучен договор, елаборатот е погрешен и големината на велопатиките е сгрешена. Зошто? Заради тоа што има приватно земјиште, кој што не сте го предвиделе во изработката на елаборатот. Испроведената јавна набавка, исклучениот договор и така натаму. Добро, благодарам. Дали има уште некој ништо да праша? Доколку нема, предлогот, дневниот ред го ставам на гласање, точка број 1, програма за измена и дополнување. Ја само, ако може, кратко. Се измена. Добро. Пошто многу влегов на дискусија, имам една молба и да сакам да ја елаборирам до советниците. Нели реков за ставка 129. За реден број 129. Бараме 337.480. Урбанистички проект за инфраструктура, така гласи, урбанистички проект за инфраструктура за фекална канализација, атмосферска канализација за населба Буковски ливади. Така гласи.
и ја ставаме 337.480. Овој проект за Буковски ливади се развива во неколку фази. Прво имавме една проектна документација горе за Пандилковски и не знам Цане Буковски, како се вика Горните улици 2, за реконструкција на улиците. Прво разбивме реконструкција. Значи, затоа тој што не работи техничка документација, понекош и тешко и да разбери некој работи, ама ајде ќе се потрудам да објаснам еве конкретно во случајот. Значи, направивме набарање на граѓаните на тоа да се реконструираат улиците. Двете улици во Буковски ливади горе, Митре Вршковски и Пандилковски, се не ме фаќате збор. Од кој ги добивме информациите од јавните предпријатија, дека не може да се реконструираат улиците, така, него треба и вода и канализација да се направи. Добро. Прифативме, добро, треба и тоа. Ај, направите ги вие проектите, ние веќе имаме изработена техничка документација за реконструкција на две улици. Меѓутоа, кој сигурираат ја дека има потреба да се изработи, а поготово Нискоградба кажа, слушайте сега, не можеме ние вака да правиме, пошто е мешовит систем, треба да направиме сепаративен систем. Зошто? Затоа што веќе имаме почнато со поаплство Здравески улица да правиме сепаративен систем, дај, кој ќе ги правиме реконструкциите на улиците, да предвидиме и атмосферки и фекална канализација. Добро, супер. Ама за тоа така да биде, сега треба да има и урбанистички проект за инфраструктура, затоа што атмосферската канализација е нова градба. Е, добро. Кај ќе оди канализацијава, треба да оди во овој правец. Таму кај што треба да оди, таа улица сега, постоечка, ако ја направиме под детален урбанистички план, ќе биде друго, ако оставиме како реконструкција, ќе биде друго. И сега ние, и за таа атмосферска канализација, треба да направиме урбанистички проект за инфраструктура, во кој ше, пошто е нова градба атмосферската канализација, мора да направиме и таква документација. Е, сега, па трета работа. Е, сега, таа третата работа, што сакам да кажам сега, зашто барам подршка плюс да пренаменам средства од овие средства, во висина од 518.185 денари. Да ја појачаме ова, од друга ставка ќе ви кажам кај да намалиме. Ќе предложам. Зошто? Што се планира сега со ова? Улицата Буковски мост, од мостот што тргнува, и поминува покрај бетон. Таа е моментално широка 5 метра. Од лева страна има тротуар од бехатон убав. Таа улица по детален план треба да е 7 метра со тротуар со одветен, како што е по детален план. За неа треба да направиме урбанистичка документација за инфраструктура повторно, пошто е нова градба. Во која што треба да помине атмосферската канализација, што треба да дои новата, што планираме од озгора, а да овозможи и Буковски ливади трет дел да почнеме да градиме атмосферска и фекална канализација. Комплексна е работата, едно со друго е поврзано. Во случајот, значи, предлагам доколку усвоите, тоа кажувам што ќе се добие. Значи, ќе се добие, ќе прошириме улицата од Буковски мост покрај бетон, стариот бетон, до горе, до пекарата, како се викаше, не знам, 7 метра, со тротуар од десна страна, кај што мора да направиме експроприација, затоа мора да го направиме урбанистички проект за инфраструктура, да дојдеме до патот према Буково, десно, да овозможиме, пошто таму имаме одобренија за градба према црквата, на неколку краци, да почнеме и таму да правиме градба и да одводнеме и црквата. И со овој проект, сега што дополнување што го предлагаме, улицата према Буково и према и она што е кај тетка Лиле, да речам, улицава, ќе доби атмосферска канализација, вода реконструирана и реконструиран коловоз. Секаде кај што ќе влеземе, сакаме коловоз, ќе произлегува и вода и канализација, така така сите фази ги офаќаме. Со ова, јас сега што го предложив 129 реден број, пишува урбанистички проект за инфраструктура за фаза фекална и атмосферска канализација во населба Буковски ливади. Значи и фекалната треба еден дел ќе има нова и атмосферска нова. Предлагам во овој дел да се додаде урбанистички проект за инфраструктура за фаза водовод, атмосферска и коловоз. Во населба Буковски ливади да се додаде ставка коловоз. А тоа се однесува на дел од Буковски мост до
пекарата таму, како се викаше, заборев. Да се прошири таа улица максимално по детелниот план, да може да биде по детелен план влезот добар, широк и така натаму, а дополнително да се стави ставка. Проектна документација за реконструкција на коловоз на улицата, на улиците Пан Дилковски и Илчо Стојановски, за реконструкција на тие двете улици, кај Тетка Лили и таа према Буково Шоди, и вкупната вредност од ДДВ би била уште 518.185. Значи, со тоа ќе го заокружиме, веќе имаме изработено за две улици проекти за коловоз, водовод ги изработи реконструкциите на ова, а овие новите што треба, и Нискоградба веќе ги има изработене атмосферската канализација, меѓутоа процедурата е таква, некаде треба да почнеме со проект за инфраструктура, за урбанистички проект за инфраструктура, во основа на кој ќе правиме експроприација, атмосферската треба да оди во тротоар и така натаму, да не ви објаснувам детали. Баран, ако може, еве на комисијата, 518.185 денари, да се доди нова ставка за тоа, да се измени ова 120 и... Зошто го ова кажувам сега? Затоа што ова е динамичка работа, ние што работиме. Значи, динамички е се. Кој ќе одиш на терен и кој ќе се состават сите карти од Нискоградба, од водовод, од граѓаните, експроприацијата и така натаму, кој ќе доиш до крајниот производ, што треба се да правиш, е тешок патот. Така да, понекогаш бара и поиќе фази за тоа. Овие средства, сега Ани не е тука, таа ги предложи една ставка за изработка на 110, одреден број 110. Проектна документација за отворени спортски игралишта Арама 4-2, градежна парцела 15.5 за мал футбол, ракомет, кошарка, тенис и одбојка. 3.680.000 денари. Значи, техничка документација за спортски игралишта, таму е во Арама 2 над градинката тие терени. 3.680.000 денари по амадман се обезбедени пари за ова работа. Предлогот му, овие средства нема да бидат реализирани до краја на годината, Корлески, нема да бидат. Во разговорот е се, баш пак ќе речем, Ани, ќе спомнам, конкурсно решение да правиме, не знам ово да правиме, проектна документација да правиме, вака да правиме, ама 3.680.000 во мојата програма ќе останат нереализирани. Предлагам, и до краја на годината сигурно нема да бидат реализирани 3.680.000. Беа по амандман. Вие го предложивте, во амандманите што ќе ги предложите и што ќе се изгласате, па не гибаме во нифот и ако спомнеме нешто, вие не гибаме, како да гибаме. Ние, јас неколку пати со неа разговараме, што правиме со ова, дај да видиме. Нашата анализа покажа таму дека треба да има две фудбалски мали игралишта, две кошаркарски игралишта и две тениски игралишта. А ќе беа да. Исто во програмата ќе останува во развојната. Да, ама видете вака, овие 3.600.000 секако нема да се искористат. Чекајте сега. Сега збораме за пари што сте ги имале во развојната. Сте ги имале во развојната, така? Вие ги пуштивте во буџетот. Вака, ова анализа од денес ја што ви ја кажувам за ова. Добро. Од денес. Значи динамички се случуваат работи што стварно треба да се искоординираат. Разберете ме вие што ви кажувам јас. Ова ние не го баравме, овој пари, значи ова е ново, затоа сега го кажувам, затоа што ова е направено пред една недела, што ви е пуштено до советниците, ние имаме нови координации, нови согледувања на терен и така натаму. И излегува дека сад тука ќе ни фалат пари во однос на тој дел за да го заокружиме целиот проект. Вака, зошто со сила си направивте проблем? Епа, Сосил, јас сега барам од вас разбирање да го метнеме. Ако мислите дека не, ама, нема да го метнеме. Секако ние не го имаме изгласано ребалансот, вратете си 518, клајте ги таму. И остајте ги на Ани. Може Ани ке нејки да прифати. Епа, добро да нека нејки да го прифати. Ваша одлуката 3.600.000, на место 3.600.000, може да бидат 3.100.000. Нереализирани.
Затоа викам ја, ова е реален проект кај што го работиме по долг период, зошто сам си кажувам, затоа што ова преднамелено направено, ова е денешно сознание што колку пари ќе ни треба за тоа да го закружиме таму. А зошто цело го време? Затоа што е денесна анализата. Така да утре после 3 дена друга анализа може за друга ќе имаме, еве за други обекти. Добро, јас ве разбирам вас што ми кажувате мене. Меѓутоа ако сте ги имале вие тие пари во развојната, само да ги пренасочите од едно конто на друго, тоа беше многу полесна процедура отколку да се зафаќате со нани парите. Јас ако ова го имав пред една недела во анализа, веќе анализа спремна вака, ќе го ставив на друго место. И треба да оставате резерви. Ама би велам дека сите различни проекти си, сите динамички се одвиват динамички. За еден ден ги менувате проектите? Како? За еден ден? Денес, утре? Не ги менуваме за еден ден, Корлевски. Значи, имаме нови... Динамиката, видете, велите динамична. Е, доктори, докторите денес што лечат, тоа што учат, не е динамична работа. Вака не врагиат интелигенцијата, професорите кои ги учат на училиште, кои ги воспитуваат децата, тоа не е динамична работа. Спортските работници на терен не е динамична, само вашата е динамична работа. Е, па сега вака велите дека ние сме нединамични, вашата е многу тешка и динамична работа, и од ден за ден се деменува, овие другите што работат, нема динамична работа. Никој Корлевски тоа не рекол. Епа сега чекајте малце. Правиме мовет за економски развој. Значи сме на комисија на развој економски. Кај што средствата сигурно не ги предвиделе од прошлата недела. Не, вака. Настрана од овој мовет. Значи јас кога би планирала нешто, еве да сум во вашето одделение, иако не разбирам ништо од планирање ваше, како вие тоа го планирате, сигурно треба да оставите некоја резерва до крај на годината. Зашо вие ги исцрпивте сите пари, во буџетот ги пуштивте? Не оставате некоја резерва? 500 милион денари? Сигурно оставате. Значи, вака, извинете, каква резерва? Правиме муавет усогласување на тоа што ни би било предвидено со склучен договор. Усогласување го правиме согласување со веќе склучен договор. Добре. Што е спорно тука да го усогласам јас? Спорно е тоа. Што е спорно? Што можевте вие од едно конто на друго да си ги префрлите? Не можеме од едно на друго, пошто веќе контата ви, овие конта се затворени. Е, па тогаш. Не разбирате, контата се затворени. Викнете Ани и зборете со Ани. Не, ќе зборнеме, јас сакав да зборнеме со Ани, да зборнеме за ова. Зборните, ама не Ани. Да ја објаснам, ти она вика инсистира за конкурс да направиме. Конкурс од 3 милиони и 600. Не знам, тоа со Ани дискутирајте за тоа. Дискутираме, јас ќе побарам пак да дојде видиме. Да, а така иначе, да... тоа беше полесен Корлевски, начин пак уште еднаш ќе кажам. Значи, извинете, председателке, една работа. За колку време ќе би завршено ова за Буковски ливади, што велите? Буковски ливади веќе се работи урбанистички... За колку време ќе биде завршено? На граѓаните, вели, кај тетка Лилек имате мешавита, ваква канализација. За колку време? Кога може да го очекуват? Значи, вака се, јас премам техничката документација, а не реализација. Јас реализација на терен. Техничката документација за колка период ќе биде завршена? Техничката документација за улицата Митер Врчковски и Горната Пандилковски, како се викаше, за реконструкција на улиците има проект изработено. Техничката документација за реконструкција на овие две улици од водовод има изработено проект. Техничка документација за она према Буково и таа кај тетка Лиле од водовод, пошто се реконструкција, има изработено водовод веќе. Атмосферската канализација по пато за Буково и ова кај тетка Лиле и горниот дел го има веќе изработено нискоградба, изработени се. Проектот за инфраструктура се работи во јавното. И сите тие усогласувања укажуваат на тоа дека ние, и ова што сега го анализираме и го кажуваме, за да го изработам проектот за инфраструктура на дело од Буковски мост до пекарата, треба се изработи проект за инфраструктура во кој што ќе биде коловоз нов додаден од неколку метра и атмосферската што треба да пикнам тука. Ја можам да пикнам и не може нова градба да преш без проект за урбанистички проект за инфраструктура. Се говори за колку временски период? До крајот на годината ќе биде готово. До крајот на годината? Да. До крајот на годината ова ќе биде готово. Зошто? 95% е завршена документацијата. Да сме здрави живи, пак ќе ве потсетиме на крајот на годината. Дали би имате завршено? Рамот вас подршка ова да се стави. Значи, ние ќе го подржиме, само дали ова што си господите ти
Зборавме, ако се сеќавате, и за градинката, и за едно, за друго. Па не ни јуди со експерпацијата, па јавното предпријатие, па Нискоградба некојчи, па водовод некојчи. Јас затоа ве прашав. Вие велите до крај на година? До крај на годината, значи 95% од проектите веќе си направени, треба ги заокружиме. Не сме ние таму, не ја пратиме, затоа ве прашуваме. Добро, значи од се това се каже дека документацијата е готова и дека предлогот е добро, на место е по-добро да се каже на комисија, за да видиме сите запознати. Так. Точно. Со тоа што нема повеќе дискусија, ја ставам, го ставам дневниот ред, точката број 1, на гласање. Програма за измени и дополнување на програмата за економски развој на Општина Битола за 2024 година. Кој е за? 2 за. Кој е воздржан? 2 воздржани, против нема никој. Ви благодарам, со тоа исцрпен дневниот ред и Комисијата за економски развој затворена.